Благодарам, почитувани присутни, почитувани претставници на медиумите. Денеска заедно со директорката на Државниот инспекторат за труд, водени од потребата за координирано постапување на институциите во борбата против организираниот криминал, со уверување дека непосредната соработка ќе придонесе кон поефикасно истражување и гонење на сторители на кривични дела од областа на организираниот криминал и кон подобрување на првичната идентификација, упатување и заштита на жртви на трудова експлоатација, потпишавме меморандум за соработка во откривањето на кривичните дела поврзани со трговијата со луѓе и трудовата експлоатација и упатувањето на потенцијалните жртви на трговија со луѓе со цел трудова експлоатација. Главен фокус на меморандумот е зајакнување на соработката и меѓусебна размена на информации, координирање на активностите, организирање и спроведување на заеднички надзор и контрола. Во оваа прилика сакам да упатам искрени честитки до Здружението на млади правници, кои на иницијатива на Националната комисија, а со поддршка на проектот на Европската Унија и Советот на Европа за превенција и борба против трговијата со луѓе, го изработија меморандумот за соработка помеѓу Министерството за внатрешни работи и Државниот инспекторат за труд, согласно препораките на ГРЕТА во насока на воспоставување на прецизна и тесна соработка помеѓу полициските службеници и трудовите инспектори. Убеден сум дека овој меморандум ќе придонесе за зголемување на бројот на препознаени лица и прелиминарна идентификација на потенцијалните жртви и ќе влијае во зајакнувањето на соработката во спречувањето, откривање и сузбивање на трговијата со луѓе со цел трудова експлоатација, како и обезбедување на навремена нивна заштита. Ви благодарам.